Медиумите ги доставија податоците за сумите што политичките партии ги потрошија на мартовските локални избори. Коалицијата на ВМРО ДПМН има потрошено 8 пати повеќе пари за реклами на медиумите од опозицијската коалиција предводена од СДСМ. 1,1 милиони евра наспроти 144.000 евра. Покрај ова, медиумите биле многу повеќе склони да ја даваат попусти на власта отколку на опозицијата. Сумата што е простена на власта е 35% од вкупната, а кој опозицијата простени се само 11% од рекламниот цех. Двете најголеми национални телевизии на ВМРО ДПМН му имаат дадено попусти од 70 па дури 80%, додека на овие телевизии СДСМ воопшто нема откупено рекламен простор. Понатаму, износот што ВМРО ДПМН го има потрошено за предизборна промоција на само една национална телевизија е поголем од вкупното медиумско рекламирање на СДСМ. На оваа тема разговараме со Билјана Петковска, извршен директор на Македонскиот институт за медиуми. Всушност овие податоци што ги објави антикорупцијската комисија го потврдуваат она што беше евидентно и очигледно за време на самата кампања на последниве локални избори, е тоа дека во рекламниот простор на водечките медиуми во Македонија доминира рекламите или намногу се рекламираше владеачката партија. И тоа еве го покажаа значи и овие податоци според кои сепак власта потрошила, односно партиите на власт потрошиле најмногу и тоа потрошиле несразмерно повеќе во однос на, да кажеме, опозицијата. И самото тоа укажува на еден поприлично голем дефект во пристапот на пораките од конкурентите на политичката сцена за време на една изборна кампања до гласачите со цел да представат што тие им нудат на граѓаните и на тој начин да влијат врз оформувањето на независни ставови на граѓаните кои што потоа гласаат. Она што најмногу паѓа во очи е фактот што ВМРО ДПМН до 20 мај, значи речиси 2 месеца по завршувањето на изборите, има платено само 4% од сметките за рекламирање, додека СДСМ има за плаќање уште само 13% од долгот. Ако внимателно се разгледат податоците кои што ги објави Државната антикорупцијска комисија, ќе се види дека владеачката партија во моментов им должи речиси на сите медиуми во кои што се огласувала. Имајќи предвид дека таа доминирала во рекламниот простор речиси во сите медиуми, значи таа им должи скоро на сите медиуми. Колку што може да се пресмета од овие бројки, тој износ во моментов е околу 700.000 евра. Додека од бројките се гледа дека опозицијата, односно СДСМ, има далеку помал износни средства кои што ги должи. Во денари, првите должат 43 милиони денари, опозицијата должи 1 милион денари. Ваквата состојба обстојува иако се поминати над 30 дена од изборите, рок во кој мора да се затворат посебните сметки од на партиите, од кои единствено може да се платат фактурите од предизборната кампања. Клучно е кога и дали ќе се платат овие средства. Дали и годинава ќе се случи, како што беше и во изминатите изборни циклуси, на крајот тие тој долг на политичката партија кон медиумот да се претвори во донација со кој што ќе се порамнат сметките. Ако е така, тогаш уште еднаш ќе се потврди дека ние всушност имаме овде една системска корупција која што е на највисоко ниво во ешалоните на државата и која што медиумите ги става во заложници на политиката на партијата на власт и клучен инструмент во остварувањето на процесот на избори и влијанието врз изборот на гласачите. И тоа е исклучително сериозен проблем. Јас повторно ќе подсетам дека минатата година, имајќи го предвид овој сериозен дефект во нашиот систем и пракса,
МИМ, Сдруженијето на новинари, Синдикатот на новинарите официјално достави до Собранието на Република Македонија, до сите пратеници и политички партии, предлог, барање за интервенции во изборниот законник, според кој медиумите ќе бидат изземени од правилото или можноста што изборниот законник ја дава секое правно лице да може да донира до 5% од вкупниот приход на политичка партија. Медиумите не смеат да се јават како поддржувачи на политичките партии, те не смеат да се јават како донатори на истите.